почна полнењето со вода на оризовите полиња во Кучанско. Водостопанската подружница Брегалница од Кучани денеска од Оризарска река пушти вода до нивите во Оризарско поле, во место викано Раец, а со вода се наполнија и дел од нивите во Атарот на Облишево. Од вчера пуштивме и денес официјално во Атарот на село Оризари и во делот на Облишево, односно Облишевска лака и стари Оризи. Оризарска река е со најнизок водостој во последниве неколку години, затоа планот предвидува рационално користење на проточните води за наводнување на околу 60 хектари со ориз, од кои половина во местото викано Слатина. Водата споро иде во самите ниви затоа што е доста суво, па се надеваме за една недела дека ова поле ќе излегне, па ќе префрлиме водата во Слатина. Состојбата со браната Калиманци се уште е критична и загрижувачка, потенцираат од водостопанство, од каде велат дека откако ќе завршат со пресметките од планот за наводнување, дури тогаш ќе биде пуштена вода и во системот. Официјално вода од системот од Калиманци ќе биде пуштена по официјалните пресметки и со официјални огласи ќе излеземе по местните населенија и на гласната табла, каде што ќе кажеме кога точно, бидејќи се уште се прават пресметките со оваа вода минимална која што имаме во акумулацијата и секојдневно ни значи неизвестно за чувување. Сушната година ја испразни браната Калиманци. Во неа сега има околу 65 милиони метри кубни вода за наводнување, од кои половина се од ланската година. Поради лошиот старт на наводнителната сезона, а пред почетокот на сидбата на оризот, се промени планот за наводнување. Наместо на 5100, оваа година оризот во Кочанско ќе се посее на само 2500 хектари.